буџетот кај нас во Гостивар веќе 4 години поминува подолг период, околу 2-3 месеци подготовката. Прво разговараме со местните заедници, по селата, по населбите, потоа со различни групи на интерес, со невладините организации и на крај има јавна дебата, денеска е јавната дебата, за да идната недела излезе пред советниците и таму уште еднаш да се дебатира и да помине. Буџетот е горе-долу како буџетот минатата година, во вредност нешто повеќе од 18 милиони евра, од кои што за жал само над 2 милиони евра се за капитални инвестиции. Со 2 милиони евра општина како Гостивар и Тетово скоро ништо да не може да видат од тоа граѓаните. Мислам дека приоритет над приоритетите во Македонија е децентрализација, фискалната децентрализација, за да можат општините поефикасно да работат. Ние имаме програма која што, програмата е тоа што го бараат граѓаните од нас, во вредност од 25 до 30 милиони евра, а од тоа што е побарано од нас, и тоа минимално, ние може да реализираме само 2,5 милиони евра, што не е ни 10% од побарувачката на, мислам, тоа што е елементарно и неопходно за жителите на Гостивар.